Двајца лекари ја изборот на Социјалдемократскиот сојуз од Штип за пратеници во новиот состав на парламентот. Доктор Даница Рабабова и доктор Ален Гургиев се лицата кои се познати во Штип по својата хуманост и кои за прв пат ќе влезат во битката за освојување на пратеничко место. Овие кандидати се најдоа на листата во потесниот круг за избор помеѓу 100 кандидати, кои народот ги избра преку анкета која беше спроведена на над 8000 граѓани. На денешниот прес на Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз од Штип истакнаа дека со кандидатот за председател на Република Македонија Стево Бендаровски е направен првиот чекор со која најавуваат новата политика која ќе биде граѓанска и обединувачка.